Добар ден, почитувани. Ова е емисијата Очи во очи. А сите вие кои ја очекувавте Мартина, со право ја очекувавте. Меѓутоа, ете, Мартина со право денеска ќе се одмори и тоа се за да биде со вас во уште подобро издание, верувам, уште, и тоест веќе од утре. Тоа секако не е причина ние да ги поминеме овие 50-ина минути во разговори и убави размислувања со вас. Денеска во емисијата во тек слушнав коментари од некои гледачи кои спомнаа дека веќе подолго време немала слободна тема. И разбирливо, со оглед на актуелните теми кои еве се уште се горливи, слободна тема на вистина не беше подолго време. Меѓутоа, со цел да ви излеземе вас пресред, а и конечно да се релаксираме малку од политиката, ако е тоа можно, еве за денеска, како што гледате, во ова издание Очи во очи имаме слободна тема. Она што го очекувам од вас, за да поминеме како што треба, да разговараме заедно, размислуваме и конечно да може би и најдеме некој конкретен одговор на она што не мачи или да отвориме теми, очекувам дека разговорот ќе биде пристоен, нормален, со силата на аргументите, што подразбира се како без псости, национализам, особено не е поединечно плукање врз луѓе, установи од било која област на животот. Што се однесувате до тие слободни теми, секако се е слободно, верувам дека ќе излеземе и повеќе, тоа е сто надвор од границите не само на политиката, туку надвор и од границите на Македонија. Тој преспански договор се уште не е ратификуван во Грција, дури ете и владата, како што зборувавме, не е сигурно дали ќе добие доверба грчката влада, за која вечерва и во живо во 23 часот телевизија 24 ќе ве известува, кога и треба да се знае конечно дали ќе добие или нема. Заради тоа еве и говорам Македонија, се уште она Северна Македонија е колку толку сепак далеку од конечно ќе видиме до тога шебе. Значи велам и надвор од Македонија, поднос на темите, ете всушност и ја спомнав, ова е една тема, втора тема, разговаравме околу председателските избори, но и се она што мислите вие да биде надвор од тука, од политичкиот живот кој се однесува до сите нас, до граѓаните. Бете да речеме теми кои на изглед делуваат банално, а не се банални, законот за зелените пазари, пазарджиите се во неизвестност. Како тоа ќе се одрази на нив, односно на сите граѓани? Дали сивата економија ќе заживее според некои проценки? Што знам, теми од типот на бездомници кои се текако актуелни и текако горлива, актуелна, присутна тема кај нас, за која исто може би не се посветува доволно време за разговор и за преземање на конкретни мерки. Следевме во изминатиот период дека бездомниците добија некој топол оброк за време на овие минусни температури, но потоа повторно се на улица. Има, значи, еве ова, колку да ви дадам идеја. Повелете, доколку имаме гледачна линија, еве, можеме да го вклучиме во програма, сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Сакам да не знам зашто не поставите темата за начинот на вработувањето на кадри во државата. Тоа како тема би било добра идеја, ради тоа што моментално знаеме дека тоа прашање е доста горчево за многу наши граѓани, а најповеќе ме интересира зашто сите тие вработувања се од аспект на од аспект на партиско вработување, како во јавната администрација, сега уште повише ќе има вработување. Поради тоа со двојазичноста ќе треба многу албански кадар да се вработи во јавната администрација и ќе испадне дека 60% од јавната администрација ќе треба да биде од албански вработени. Во тој случај се ставаат другите народности во неравноста правна положба. Зашто го зборам тоа? Ради тоа што ќе треба да се вработат албанци преведувачи во јавните установи, кај што претежно
се зборува македонски, а треба да има двојазичност, ке треба сите нивни надписи, тотпота, протоколи, преведување и слично. Тоа значи дека, не знам, најмалку, по моја препоставка, најмалку 5000-6000 лица ќе треба преведувачи. Како во јавната администрација, во министерствата, во здравството, јавните установи, ќе треба секој преведувач. Бидејќи, кој ќе сиде во болница, не само македонскиот, треба и албанскиот јазик да се знае. Значи, персоналот мора да вработи лица. Дали од здравството, логично, дали од здравствен кадар или од медицински, тоа ќе се однесува исто и во другите, во локалните самоуправи, кај што, например, во Источна Македонија. Исто, па во судовите да разбориме. Тоа најмалку во 5-6 и повеќе лица ќе би треба да бидат вработени. Ви благодарам, интересна тема за гатнавте, јас ја запишав и секако мислам дека ќе биде интересно и во некој од следните изданија да се постави, со што пак и вие ќе имате прилика да коментирате директно од вашите искуства и конечно да добиеме и реална слика токму од тие искуства. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало? Повелете, во програма сте. Добар ден. Да, ве слушаме. Гледачка од Битола, се јавувам поретко, јас не сум политичар, не се мешам многу во политиката, меѓутоа ја поздравувам 24 и многу ја гледам. Благодарам. Зборот ми е за конкретно за Битола. Битола е под поларни температури. Ние не знаеме кој пат да го фатиме од студ. Метеоролозите ни кажуваат едно, а овдека кажуваат термометарот друго, зошто не лажат? За да не се прогласи некоја состојба или било што, после рекне чади, струјата Скопје ја јади. Зошто ние сме во ваква состојба подредена, например? Зошто немаме нешто ние некој бенефиција да уживаме, пошто рек нас не загадува и не јади овде, кај сите луѓе изумреја. 40.000, верувајте, во Битола оставаја луѓе. Нема поќе ништо, се избега, Битола испустена. Град опустошен, многу сум насекирана ради тоа. Јас не сум политичар, не сум никако ништо. Некоја жена во пензија и така натаму, меѓутоа сакам да го изнесам проблемов, што нас многу не измачува. Ова да беше во Скопје, да се случаја овие температури, и рек да ги чадеше како нас што не чади, па тие Македонија ќе запалеа, верувајте. Верувајте, таму падна 2 сантими снег, сите почнаа да пиштат до небес и викаја. Ова ми беше сето. Многу ве поздравувам. Благодарам. Ви благодарам за остапеното минус, време. Ви благодарам. Само кратко, минус 18 ние беше сопштено, а се исклучивте. Добро, дека во Битола било минус 18 ношти. Не знам дали тоа одговара со она што гледачката сакаше да го каже. Секако ниски температури, без двоумење. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, ако сум на линија. Да, во програма веќе на линија. Благодарам. За мојот термин ќе два проблема ќе изнесам. Аха. Пошто се приближуваат сега избори председателски, после тоа ќе бидат можда заедно, а можда и понатака ќе бидат овие парламентарни. Мој предлог е ова терминот од 10-20 дена рекламирање на партиите, значи ми се чини дека е премногу и многу не замараат нас граѓаните. Доволно е 10 дена да биде тоа рекламирање, ништо повеќе. Ако тие во текот на 4 години согледување на работата на одредени партии, како се понашале, како работеле, што сториле, што не сториле, ми се чини дека во тие плюс уште 10 дена, ми се чини дека, значи, ништо нема повеќе да постигнеме. Доволно е 10 дена да не малтретираат, доволно е да ни кажат се она што сработиле и што ќе сработат, и не ни треба повеќе ни една секунда. Во однос на тоа, тоа би рекол. Во однос на второто прашање, ми се чини дека тоа е малце се закат на денојве, да речеме поставувањето на државни знамења и партиски знамења. Таа ми се чини онамо каде што, значи, се поставува. Значи, државните знамења се знае каде се поставуваат, но се знае дека и партиските знамења, кои што на некој начин означуваат друга држава. Ја ми се чини дека ако тие означуваат друга држава, не може да бидат истакнати во друга држава без да биде придружно знамето на дотичната држава. Се мисли на Македонија. Ако за одредени проблем, еве сега испана двојазичноста, ќе биде казување по 5-10 илјади евра за оној што нема да истакне табла.
А зашто да не може да биде казнет оној што ќе истакне знаме на друга држава, независно што му е нивни симбол, али тоа мора да биде во придружба. Ви благодарам за овие конкретни коментари, интересни теми на вистина, особено во рамки на политиката. Се согласувам во оној домен во кој сметам дека сите имаат сепак дефиниран став. Не сме Швајцарија во смисла да сме настрана од политиката, па да треба кој знае колку време да не воведат во тоа кој што прави, да не запознаат со политичарите. Еве, секој ден постојано сме во тек со тоа. Добар ден за следниот гледач, повелете. Предходно 15 години постојат знаме на Јарболи, државна туѓи земја, од Гостивар, од Кичево до Копачка скоро, па после од Вереша таму. Охрид, знаете, од Охрид гледашот, према Струга. Па требаше 15 години да прашате, не сега да праша кога се измени устот и законот. И се не, кој не е крив за двојазичността? Ако не е сега го промени оваа двојазичност како што стои законот, значи во Гевгелија ќе мора да има неколку административци кои ќе познават албански јазик. А наравно дека тоа ќе бе граѓани на Албанија. Им честитам на албасите, ги почитувам граѓаните сите, на политичарите и сакам ги почитувам. И многу сожива и многу ги помагам од мој аспект. И многу се почитувам и сите задоволни. Им честитам на албанските политичари. Значи, ние еден македонец ќе биде административец кој ќе преводува во Гевгелија, во Штип, во Берово, во Делчево, на албански, него ќе мора да биде тоа албанец. И така им честитам тие политичари, како што рече во претходната мисија денеска на албанец, тие биле најпрогонети, дури до Кисела Јабукона, до Белград, селата ни биле и така натака. Сега ќе бидат, значи, стратегијата им е многу добра, им честитам за тоа. Уште еднош, значи, им честитам за тоа што кој ќе е пат во Гигелија, значи, најмалу ќе мурат едно десетина административци, десетина семејни албански да се пат во Гигелија. Можам ли само кратко да ве прекинам ново контекст на ова режија? Ве молам десетина секунди додадете колку што еве јас ќе го постам прашањето. Дали мислите дека тоа ќе важи и за тие општини од Гигелија? Јас спомнавте со оглед на тоа што, колку што знам, 20% треба да има. Значи ли тоа, не знам, Гигелија, Кавадарци, таму каде што нема 20% албанско население, дека ќе треба да значи да се законот, значи во административните работи мора да има сатвач. Ќе поине кој албанец само ќе рече иако знае македонски, ќе рече не знае македонски, ќе не мора му се најде преведувач, да му се напише на албански документ да му се даде. Иако нема 20% албанци, да. Добро, добро, интересно е, разговараме и на ова. Благодарам за јавувањето. Повелете за следниот гледач, добар ден. Добар ден, имаме ли гледачна линија? Разговараме на слободна тема, повелете се она што мислите дека ве мачи, дека може да го кажете од секојдневниот живот, од политиката, од она што се соочувате, не само во Скопје, туку и вие кои сте надвор од Скопје, но и надвор од државата. Еве, утре да речеме, рускиот председател Владимир Путин доаѓа во Србија. Настрана од тоа што е, ете, импозантна бројката на обезбедувањето кое ќе се грижи за него, 7000 полицајци и така натаму, туку што која е пораката која тој треба да ја пренесе, што се случува со Косово и дали е тука поврзано и поврзана руската реакција кон Атина токму за преспанскиот договор. Имаме ли гледач на линија? Да, повелете, во програма сте. Да, добар ден. Повелете, да, ве слушам. Да. Ја сакам да во врска со председателските избори, ако може нешто. Да, секако, повелете. Да, да кажам. Нешто, да, имате. Секако да имате, да. Јас сакам во врска со председателските избори и со нападите од страна на ВМРО ДПМНЕ. Јас сакам да прашам за како можеше председателот за последниот мандат од 5 години да својата сопруга ја води со него надвор од земјава. Предлагам да тие трошкови ги врати назад. Тоа ниједен председател до сега наш не однесе ниједна жена надвор. Он нон-стоп со него ја влезка неговата сопруга. Има да плати за тоа што е носил. Второ, он е најголемиот кривец за случајот во земјава.
од диаспората се јавува дека нема да гласа, он е должен да биде тука, па дали ќе гласа или не гласа, тоа е најспоредна работа. Него е храм. Па дури сега, сега подаму почнува да става сопки и да се, да се бори за ова што сега зајав избори за, за овај Европска унија и НАТО. Како него е срам да се погледне сам себе си, никогаш нема да гласам за него, нити сум гласал до сега за него. Бидете поздравени и ви благодарам. Благодарам и за вас што се јавивте. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, дали се слушаме? Разговараме на слободна тема. Преспанскиот договор е актуелен. Вечерва очекуваме да видиме дали... А, имаме гледач на линија, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, во програма сте, повелете. Па, бидејќи слободна тема, јас сакам да кажам нешто во врска со подкачување на плати на сите министри и на премиерот. Така, тие подкачуја плата линеарно на секого по 8000 денари. Што да правиме ние пензионерите кои сме со 9000 денари пензија, стекната толку и толку години работен стаж? Така. Стварно, не знам, ако кажам нешто, може би ќе се навреди некој, но мислам дека тоа, еве, со благи зборови, не е во ред. 8000 денари да подкачат, малку ли им се тие 70, 80, 100000 денари што имат, па сега ќе ве молам, си качија плата, а се бунат, веднаш кога антикорупцијска комисија си качи плати, зеде 3-4 плати повеќе во една календарска година, ги едноставно натера да се тргнат од тоа работно место, остана само двајца, колко што се сеќава. Така, така. Зарем тоа не е... Како да... Ба, срам е тоа за нив. Колку десетици илјади граѓани имаат пензија која е стекнале со 20 и повеќе години работен стаж по 9000, а тие да качат вака пензија на мала врата, без да прашаат некој, но кај нас се што ќе се случи мора да стигне и до новинарите и секоја чест, вашата телевизија е моја телевизија, мене не ме гајле кој што ќе каже, ме препознаваат по гласот, може би на некого му се допаѓа, може би на некого не, зашто јас се јавлям секојаш кога ќе можам да ме добијам. И да ги, да ги посоветувам сите ваши ценети гледачи, абе нека го намала телевизорот веднаш на нула кога ќе добијат. Продолжуваат и понатаму, се ствара фонија, не можеме да ги разбереме што кажуваат. И го губиме и времето. Ето. Благодарам што се јавивте, ете, ја сватифме пораката, верувам и другите, ете, барем и ова околу гласноста, звукот на телевизорот кога се јавувате. Добар ден за следниот гледач. Имаме ли гледачна линија? Добро, очекуваме да се јавите, разговараме на слободна тема. Го спомнав да преспанскиот договор, а тоа пак во контекст на она што тој треба да ни донесе, да, НАТО, Европска унија, имаме гледачна линија? Добар ден. Повелете во програма сте. Па јас ќе опфатам неколку теми. Така, слушав од гледачеве, браво за албанците, браво за албанците. Не може да биде право ако некој насилно се однесува, и тука немат браво, ако се однесува некоректно, немат браво тука, бре, луѓе. Не може да биде браво. Толку за тоа. Нешто во врска со банките наши. Мислам дека нивниот криминал е легализиран во Македонија. Слушнам дека тие деновери пред месец дена како беше дека сите банки се збогатили, не знам со колку милиони чист профит имале. Прашање дали се банките наши, каде одат парите и така натака и така натака, но мене, јас како пензионер, вадејќи пари од шалтер, ми задржа провизија 20 денари за што сум вадил пари од шалтер. Да, да. И кога прашав, зашто јас на моите пари, кои ги имам негде околу 20.000, што постојано се во банката, зашто немам никаква провизија од тие, мислам, камата од тие пари? Не знаја да ми одговорат. Ве молам, вие како медиум и ова прашам да го подкрените, сите да подкрениме, дека ние имаме легализиран криминал од банките и од други. Дајте ја нечесни работи да ги спречиме во државата. И друга тема, што е многу важна тема, екологијата не е за никаде во Македонија.
Без екологија не ние не можеме туризам во Македонија да развиваме. Едно прекрасно поднебје Господ ни дал, а ние тоа го нарешуваме со урбаниот хаос. Доста со тоа джубре ово на джубрето може би утре ќе се реши, но кога ќе се направи некоја зграда, не на слободна површина кај што ќе одговарат, кај што ќе прави хармонија на просторот, али правајќи огромна дисхармонија, затворајќи го неборто, виделината, сонцето и така натака, не, во градовите тие не вка. Навистина интересни и клучни теми. Се согласувам дека треба да се отворат и треба заеднички да се слушне мислењето на сите вас, еве и нас, ќе кажам, впрочем, сите сме граѓани. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Во програма сте, повелете. Па еве, се спомнае пензите, па ајде за пензите нешто да кажем. Оно покачувањето на Груевски ше беше линеарно. Вие кажавте дека линеарно ги покачија платите во администрацијата таму, што ти ја знам, во управата, во владата, не знам каде веќе таму. Так. Та, и па сега на покачувањето на пензите ше зашто да биде процентуално? Значи, некој што взема 8.000 пензија, треба да вземе 18% пензија, што ќе вземе ништо. А другиот пак што ќе има, што ти ја знам, 40, имаме веќе пензии кои што прескочи и 40, 50.000 денари, па тој ќе вземе множено процентуално, тој ќе вземе едно чудо пари. Да, да. Да скапијате подеднакво ги тангира сите. Јас мислам дека линеарното покачување, без разлика како бил Груевски, шо бил Груевски, линеарното тому беше најдобро решено. Линеарното покачување на пензите, значи, навистина би требало повторно да се воведи, а не процентуално. Исто така би сакал да го коментирам и делувањето на Тодор Пецов, па кој фактор е тој во државата, па сега да збира и подписи таму за што ти ја знам, шо е то, како се вика конгрес македонски, да. Се македонски, шо чудо е то, партија ли е, движење ли е, кој е тој што го финансира, дали е тоа МПО во Америка, јас не знам, во Америка, кој имаше интервјуа едно друго, па луѓето ој битале за напредок на Македонија, па дури и еден долар. Ајде, немој, молим те, па кој го финансира Тодор Петров? Кој е тој што го финансира? Тој е 100% близок до некоја партија, тук од нашите партии, која што го форсира да прави. Така, ви благодарам. Добар ден за следниот гледач, повелете доколку. Имаме. Ало? Да, во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Се јавувам од Гостивар, пошто е слободна тема. Так. Прво очекуваме позитивна работа од состанокот во Грција. И се надаме дека ќе биде позитивно. Друго, јас, пошто е слободна тема, се најавив пред неколку месеци, побарав да бидам гостин во вашата телевизија, не ме повика, него сакам некој од вас да бидете гостин кај мене во Гостивар и да ги викна моите колеги, кои беме толку оштетени од фирмата од Хедж Маврово, имаме мобинг со претни, со отказни решења, со казнување, дисциплински казнување. Работеме обични работници во Ливадиште, работеме обични работници во Глобочица, кои беме ми едни од најдобрите мајстори во Хедж Маврово. И сакам да се обратам до Министерката за правда. Кога ќе проработи мобингот? Пошто имаме понесено барање во Гостивар инспекторот за трудовиот инспектор, немаме никаков одговор. Дали можете да бидете гости кај мене и да ги викна моите колеги, значи да биде јавно, за ова зборувам за претходната власт? Така. Јас би ве замолил да не ја прекинувате линијата, ете вашите контакт телефони, име, презиме, да ги оставите до режијата и јас секако ќе ги проследам, односно разгледам понатаму, да видиме да стапиме во контакт и евентуално да се направи таа сторија, без оглед дали вие ќе дојдете, во секој случај да се дојде и на лице место да се види евентуално за што станува збор. Се слушаме, на линија сте се уште? Да, ако сте, ве молам, оставете ги деталите во режија.
Благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Детско, ве поздравувам. Редко се јавувам, а ве гледам. Аха. Да, да. Сите таму ве поздравувам. Сите ги знам. Вака, ја ќе зборам за една тема за паразитите во Македонија. Како сум разочарена, зошто тој синдикат да го има преска гледав. Малце има деца невработени, тоа да го... Нека сиде таму во пензија, таа има 80 години. Колку синдикати има, има деца што трпат леп, не се женат, што немат работа. Како така, Заев, нека взема мерка и за тие пензионерите што се паразити. Зимат по 5000, зима и тука 20000 зима. Како така? Како така? Секој може да работи таа работа и тај со детско и со средно школу може да работи. Те се или да взима пензија и работи како пак работи. Затоа сум многу против. За тие паразити во Македонија. Тоа колку дружење има такви пензионерски? Колку синдикати има? Ја лапа државата. Оди таму користи си пензијата. 80 години имаш. Тоа. Нервоза сум тоа. Веруваш? Веруваш или не? Верувам, а бега ладината. Е бега? Еве кој ги држа работните места? Се тепат за тоа. За оди таму користи си пензијата. 5000 зима пензија и са меша од тие пензијски дружење. Заја треба премиерот да го тоа да го тргне на страна младите да ги вработе тука. Ајде, пријатно, се поздравувам многу и те почувам многу. Мирен си. Пријатно, ајде, чао. Ви благодарам што се јавивте. Знам колку и да ви е тешко, но сепак немојте или барем настојувајте да не биде толку емотивно да ве обзима сето тоа. Внимавајте на себе и на здравијето. Тоа не може да би го надокнади, да би го надомести никој. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Ден се слушаме? Да, во програма сте. Повелете. О, Дохри се јавуваме. Аха, сакаме малце дискусија да направиме околу јазиците. Така, добро. Многу од луѓе во ке кажат, може поготови од албанската структура, ке речат Швајцарија друга. И сега да не заборавиме, кога ќе окажиме поимот Швајцарија. Швајцарија е настаната, Франција дала едно делче, Германија дала едно делче и Италија дала едно делче. И тука направиле експеримент Швајцарија и по кантони се поделиле. Франција останала целина, Германија целина, Италија целина. Овде ако сака да се прави Швајцарија, Македонија да дајте едно делче, Албанија да дајте еден дел, Косово да дајте еден дел и Грција еден дел. И тука ќе правиме Швајцарија. Ние не можеме на цела држава да правиме Швајцарија, државата да ја поништуваме. Е тоа е проблемот кога се кажи со Швајцарија. И второ најважното прашање, кога ја направиле Швајцарија од французи, германци и италијанци, досега то никој не го имат кажано. Дали сте виделе германецот намерно да прави по 10 деца или французинот, французин да прави по 10 деца, па да го кредит кантонот, па тоа е таму незамисливо. Ети то никој не го дискутирате. За законот за јазиците точно беше даено од Дохрид, Струга, Кичево, Гостива, Дебар до Куманово 98% живеат од албанците и тука ги остваруваат правата. Затоа и беше даено тука со таа двојазичност. Вие замислите сега во судовите, ако двајца македонци се судат, а судијата е албанец, постапкава ќе се тера на албански. Се зборуваат во Источна Македонија немаат албанци. Ами многу албанци се на пропатување. Во Гевгелија, ако направи сообраќаен прекршок, постапката мора на албански да се води. И затоа се комплицира сите работи. Не е то така едноставно. Закони што се донесен со обично мнозинство регулират... Благодарам, загатнавте доста прашања кои се секако се уште отворени во врска со законот за двојазичност, во толку повеќе што еве тој уште не почна да се применува, не е имплементиран и секако дека ќе има. Остануваме еве отворени и на таа тема доколку има некој да коментира. Но и се друго што мислите дека е интересно. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало? Да, во програма сте, повелете. Во програма сум? Да, повелете. Се јавам од Приглед. Така, повелете. Прв пат во емисијава сам да пратам и да гледам. Едино му се заблагодарувам на Заев, Анджушев, дека се што бетија се дадо. Уствари јас работам во Енерго
композитот од Прилеп. Аха. Фирмата 100% е државна. Дојде нова година, динар не дадоа. Дојде Божик, динар не дадоа. Дојде Василица, мислам, ова стара нова година. Нема ни динар. Ќе дојде сега и 19-и. Ни динар. Водици, да. А 7 години немаме здравствено пензијско платено. Се чудам, одиме лекови земаме на приватно, од каде? Не можеме струја да платиме, не можеме вода да платиме, од кој пари ќе платиме? А тој господин Заев, што многу обечава Анджушев се, овие две години што работи, работи против државата. На економија вопшто не, само гледа државното име да го смени, Република Македонија да не постои, и тоа му е целта. А господин Заев кизде колку пари има земено од другиве агенции. Имам многу да зборувам, да ти кажам, револтиран си многу, што вака работа става и многу пријатен ден. Ви благодарам, пријатен ден и за вас. Жал ми е што ете таква ситуацијата, како што велите. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Бидете поздравени. Благодарам. И сакам да ја поздравам господјата што се јави предходно за Сдруженијата пензионерски што се. Ме интересират тие сдруженија од кај се финансираат? Од кај земат пари? Пошто знам дека има таму, има случено за превлас. Например, што биле некои си таму поранешни, како да речам, службеници во тоа сдруженије, дошле некои други, сакале да превзема таму, а таму што работела некоја си инвалид била, мислам, во пензија, инвалидска пензија, а земала 25.000 пензија. Од кај тие пари, ќе ме молам, дали можете да најдите, да прашате, да го обавестите народо, од кај тие пари ги земат тие луѓе, мислам, тие сдруженија? Така, благодарам, тоа е вашето обраќање во контекст на ова прашање, предпоставам, да? Добро, благодарам, ебе, ќе видиме и околу ова дали може нешто се направи. Благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Ало? Добар ден, во програма сте, повелете. Добар ден. Повелете. Одлично водите мисијата. Ало, добро. Добије. Фала ви. Јас мислам дека ние ќе влеземе во НАТО, бидејќи не знаете дека Зона Заев е главниот командант таму. Тој командува со НАТО. Од Вашингтон до ваму, до Берлин. Uh-huh. Е, па зато нема проблеми. Фала. Благодарам, да. Во овој контекст, еве, НАТО и Европската Унија е пред нас, нели? Барем така би требало да биде со поминувањето, односно евентуално доколку се ратификува преспанскиот договор. Интересно може би ја следите и ситуацијата со Велика Британија и Брекзит. Минатата ноќ беше навистина неизвестна. Имаше невидена драма во британскиот парламент. Планот на премиерката британска Тереза Меј за напуштање на Европската Унија доживеа неуспех. Сега се сврте, пресврт доби целата приказна, каде што всушност Британија не сака да излезе од Европската Унија, што ќе значи тоа и вопшто за Британија, но и за Европската Унија. Ете, интересно велам на светската вопшто политичка сцена и ние сме дел од неа. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Да, господијата за пензите и сите што се паќа, пензите требало линарно. Тие треба да сватат дека пензискиот фонд се формира од придонеси кои ги паќат работените. Иначе, тие може, ако му маха пензијата, државата нека се изводи пари од буџето, нека му дава како социјална заштита. А не да бара процент на пензијското покривање, покачување да биде линеарно. Тоа го не може ни една земја, не може да биде и тука. Тите што взема поголеми пензии, плакале придонеси поголеми. Тие да се видат колку плакале придонеси, па така и да бара. Само една грешка направена, што од 22 придонесите во пензијскиот фонд ги намалиле на 18 и државата, што вика дека му помага, ќе бяга придонесите од фабриките, што ја отвори ја поранешто, мислам, на Груевски, а никаде не плакале придонеси, и оствари
во стаја буџет влазе. И друго, да се види во буџет од пензионерите, сите пирми што се продадо, има обврска 14% да сите да ги платат и да му дадат на здруженијето. Да се види со какви акции располага и во кои фирми, и воопшто фирмите се искрчми, а се продадува дали фонд да доби за тоа, никој не знае. Пријатно и фала. Благодарам за јавувањето. Имајте убав ден. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Ало? Да, повелете, во програма сте. Видете, од Битола ви се јавам во врска со пирамидалната штедилница ТАТ. Да, тоа беше одамна, еве, да, повелете. Груевски го призна пирамидалното штедење и направи закон за обештетување на штедачите. Тоа беше во 2002. Да, ете, да. Меѓутоа, најде начин и не знам кој трик го употреби. Пола ги обештети штедачите, од прилика негде околу 6000, а другата половина од околу исто 6000 останавме необештетени. И до ден денес талкаме ни судски лавиринти, барајќи ги нашите права и никако да дојдиме до обештетување. Ве молам ова прашање да го поставите. Повеќе пати ние имаме обратено и до господинот Заев и до Министерството за економија. Штедилницата ТАТ е избришана од регистарот државен, меѓутоа таа функционира и работи, еве, 23-та година работи ТАТ во стечај. Меѓутоа, под некој сукано решение, стечајот затворен. Ве молам да му дадите, да му на ова јавност некако да се... Да, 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 да ве разбирам. Ви благодарам, ете... Да добиеме некако подговор. Ви благодарам, пријатно. Благодарам што се јавивте. Еве, знам за ТАТ, веднаш и спомнав, одамна беше, дури еве кога спомнавте 2002, 17 години дури поминале од тогаш, од стечајот, спомнавте дека 23 години работи вкупно од оснивањето. Значи, 17 години ја се уште има необештетени од штедилницата ТАТ. Еве, ова и јавно го кажавте вие, па еве, можеме и да го во некоја прилика и разгледаме, прокоментираме. Добар ден за следниот гледач, повелете. Имаме ли гледач на линија? Добар ден. Ало? Да, повелете, во програма сте, ве слушаме. Ово што зборавте сега, се збораше една жена. Да? За пензиите. Така, повелете. На ливчето секој извештај од пензија има таму запишено дека секој пензионер во пензијски овај здружење на пензионери уплаќа 30 денари месечно. Аха. Тоа е на годишно ниво некаде околу 3.600.000 евра на ниво на Македонија. Така. Македонија има негде околу 51 или 52 здруженија. Таму се собрани големи пари. По 700-800.000 евра во тие здруженија има на сметки. И би требало да се таа законска одредба, што е донесена 2013 по закон член 115 став 1, требало би да се измени и да се, да кој сака да членува во здруженија, нека плаќа членарина. А зашто сите пензионери А блок во целата Македонија мора да плаќат членарина во тие здруженија? Така. Таму пиши, во закон пиши, дека тогаш 2013 година, кога е донесен закон, сите пензионери се консултирани и со нивно одобрение е донесен таков закон. А што не е точно? Така, благодарам. Интересно прашање, да. Благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден и добра вечер. Повелете. На многу елита, македонски народи и другите добронамерни сограѓани. Слободна тема, така, колку е возвишен, би рекол тој избор, слободен. Слобода, да се види, слободен човек е возвишена работа, да
да видиш човек кој ја почитува на другите слободата на творење, на создавање, на искажување, на негување на својот идентитет е совршена света работа. Иако ние како македонци, за жал во слободна Македонија таа слобода ја немаме, иако значи сме мнозински народ, ние ускратено да видиме македонци, слободно да си браниме свој македонски идентитет од некои кои во 21 век тукашни некои наши сограѓани сака да ни одземат право да бидеме македонци, да браниме македонско, да не губиме македонско, а за жал и од околу некои наши соседи и некои од Запад во 21 век пред цела светска јавност, пред цела слободна светска јавност ни ускратува демократско, човеково, христијанско, би рекол, свето право да бидеме слободни, слободно да зборуваме и да пееме на македонски. Наши македонци во Егејска Македонија на деца... Би ме замолиле за која тема се определувате, да бидеме по-концизни, поентирајте. Мислам дека имам информација, не сум дома, сум надвор од дома, ама ми кажа дека вие слободна тема, така? Да, слободна. Па за што зборувате генерално, која тема ете, одбирате? Имавме еве за пензионерите, за стечаје и така. Брат во Христа, значи јас значи зборувам за слободата на македонскиот народ во Македонија, а и околу во другите наши соседни држави. Ше е таа нека види тема моја избор. Значи, жалам што моите македонци во Егејска Македонија 51% наша македонска земја и денеска, а таа Грција е членка лука на демократијата во наводници. Значи членка на Европска унија, то. Добро, ви благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете, во програма сте. Ја се почнам брзо и кратко. Прво, прекинување договорот со грците и преговорите. Второ, да се избери нов преседател не од двете партии, него двете партии да седнат, да се договорат, да најдат особа неутрална ни од една партија, ни од друга. Ако треба, од напор ќе донесат луѓе способни ги има, за да биде преседател. А што се однесуват за, речи го ова, се зови теми или други, што кажав, не смееме, ние, овај директор, што е, како се викаше, на статистика, подхитно да се смени. Второ, да се направи попис на население, еднаш да се изчисти това, те албанци толку, те албанци не толку. Не може двајца луѓе да диктираат на државата и да ја разнебитуваат. Значи, одхитно да се прекини договоров, тогаш ќе не прифатат и НАТО и Европска унија, ако ги прекиниме преговорите. Затоа што колку држави, сите знаат колку држави во светот и големите сили не имат признато. Тоа не смееме да го прокоцкаме. Грците одат на таа тема само да не разнебитат државите да ги тргнат што не признале, а после ќе ни наметнуваат уште други проблеми за да не можеме да влеземе и во Европска унија и во НАТО, за да не скрос Македонија не постои, ни една буква од МАДА не постои. Овие не се свесни што го прават. Од друга страна и бугарите ги подбуцнуваат и тие ќе ни барат 300 проблеми закачки за да не можеме да влеземе во Европска унија и во НАТО. И зато викам јас само предвремени избори. Добро, ви благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете во програмата. Ја сакам да зборувам околу формирањето на синдикатот за пензионери. Зошто на нивото на државата не се дозволува да се формира синдикат кој што ги штити интересите на пензионерите? Сите здруженија што постојат на нивото на државата 51-52, тие се така бирократизирани што крајот не се знае. По 2-3 мандати минуваат статути, си прават како не ќе одговараат. Имаат лични секретарки, имаат кафе куварки, имаат се имаат. Со пари располагаат, клуби отварат што сакат работат. Си одат на одбори каде што сакат и што сакат работат. Некам да ве замарам, бидете поздравени. Емисијата многу боја војат. Благодарам што се јавивте. Повелете доколку имате време сите, можете да го искористите, се додека разговараме вака убаво, пристојно. И конкретно секако. Добар ден за следниот гледач, повелете.
Имаме ли гледачна линија? Ало? Да, повелете, во програма сте. Добро вечер. Веќе добра вечер, да, повелете и од мене. И јас се јавувам во социјал за случајов тат. Толку години за стечајов со тат, толку години не се најде за згодно да се реши овој случај. Не дека немаше можност, ама се немаше изгледа волја. Половината луѓе изгледа и починаа заради изгубените пари, тие продадоа и собствени станеви, се што има заложија, а добија само неволи и смрт. Затоа се јавувам да поддржам господјата што кажа за случајот, за штедилницата та. Па што може нешто да направите и вие како Сенета телевизија? Благодарам, благодарам. Дали е тоа се? Тоа ќе биде. Благодарам, ебе. Јас прибележав ова околу тат, дека е отворено како тема. Знам дека беше одамна, но и мислев дека тие работи се барем горе-долу решени, но ебе, и вие сте веќе втора која гледачка која се јавува на оваа тема. Благодарам во секој случај. Добар ден. Дали ме на следниот гледач или добра вечер? Добар ден или добра вечер. Да, тука некаде сме. Пошто е слободна тема, пошто сега Грците ги чекаме за Северна да не признаат, ја не знам што е на македонскиот народ, нека не признаат по Северна. Па после ќе си бараме Јужна Македонија. Па после ќе се обединиме, што толку форсираат, па ќе живееме, ќе се бориме. Кореја со единија. И нас ќе не со единат. Полекаме луѓе. Кај брзаме? Е, сега, поздрав до сите оние што ја чинат тат. Дали каматите што ги зима во тоа време и тие пералници што беа во тоа време, кога од Австралија, од Америка носева овдека капитал за да прикрија данок, убаво им беше. А што ги излажава, само толку од мене. Бидете поздравени, пријатна вечер. Ви благодарам, пријатна вечер и за вас. Добар ден за следниот гледач. Добра вечер, добар ден. Можеме да преминеме. Повелете, добра вечер. Добар ден. Да, повелете, ве слушам, во програма сте. Ве слушаме сите. Слободна тема, нели? Да. 24. Да. Јас директно имам едно прашање до пратеникот Панчо Минов, ако може. Па не можам директно еве да ве побрзам со него, но еве јавноста слуша се како. Па може би и тој доколку ве гледа посредно преку брановите на нашата програма. Повелете, да. Јавноста слуша. Директно до него едно прашање, ако може се обрате. Ако... Ало? Да, повелете, еве, да, во програма сте, времето тече. Ја реков, директно прашање до Панчо Минов, пошто тие едни долгови шо рече камата да ги отпишува, ние блокираните сметки. До кај стигна тоа, тој закон? Дали може да објасне, дали не може да објасне човекот? Да, дали е тоа се? Тоа е сето, мислам, ако може Панчо Минов да се обрате у јавноста, да види до кај дојдоме со тие долгови. Многу долгови, овие ни зема извршителите. За 1000 денар ни зема по 500-600 илјади, по 5-6 илјади ни зема камати. И затоа го молам човекот да се обрате, да скаже до каде, дали законот е изгласен, дали не е изгласен. И затоа, тоа е работата. Така. Ви благодарам што се јавивте. Довидување. Добар ден за следниот... Добра вечер, рековме. Ало, добар ден. Веќе вечер и ќе се задржиме на добра вечер. Повелете. Па јас би, пошто е слободна тема, да, би се обратил, пошто опозицијата стално вели, владата немала успеси, немала реформи. Па јас себе така накратко да и наброја тие успеси и тие реформи. Па ако тргнеме од тоа дека државата ја изгубивме, нареки да изгубиме и народот. Потоа, воведе двојазичност. Еве друга одлична реформа, втора реформа. Трета реформа биа наброј тоа што се откри дека децата се вакцинираат со вакцини со изминат рок. И тоа е една голема реформа што се откри. Потоа би рекол дека Министерството за животна средина, заменик министерот Макардули, откри дека дрвата што се за затоплување се најголемите загадувачи на воздухот. Тоа е исто една голема реформа. Мисла, говорим откритие.
Е сега на локално ниво за град Скопје мога да кажа една одлична реформа, голема, која се спроведе најскоро време, тоа беше избројување на дрвата и грмушките во град Скопје. И што е тоа голема реформа, напредна реформа. Е сега во најаве дека можност е, пошто во Скопје веќе нема автобуси, поради немање на гуми, да набават гуми. И тоа ако го направат, е тоа е веќе ептен голема реформа. Фала и пријатно. Ви благодарам и на вас што се јавивте. Почитувани, еве, ќе кажам, драги гледачи, драги мои, тука подвлекуваме црта, тоа беше нашето време за ова издание на Очи во очи. Јас ви благодарам што имавме на вистина пристоен и аргументиран начин на разговор. Ми беше во толку повеќе и вистинско задоволство да го поминеме ова време заедно. Секако, задоволството ќе биде уште подобро доколку дојдеме и до конкретни решенија или одговори од овие разговори. Ви благодарам уште една што бевме заедно и ви посакувам пријатна вечер. До видување.